Благодарам, председателе. Почитувана македонска јавност, почитувани колеги, почитуван премиер. Изборот на влада е прашање кое е значајно за секој граѓанин. Секоја измена или реконструкција го поставува прашањето: што ќе се подобри со промените во власта? Колку граѓаните ќе живеат подобро и дали власта ќе испорача подобри резултати за граѓаните кои живеат во нашава држава? Одговорот е јасен и предвидив. Оваа власт потврди дека нема резултати и нема сили, ниту пак капацитет за промена кој ќе му го подобри животот на граѓанинот во нашава држава. Промените кои се нарекуваат реконструкција се прават пазарџиски или калкулански на лица кои се дограбиле до власта без избори и сега настојува да се одржа што подолго. Власта што не е избрана ниту потврдена од граѓаните нема легитимитет и треба да си оди. Таквата власт е недемократска и ненародна. Поимите демократија, граѓанска свест или државотворен интерес кај лицата од актуелната власт не се гледаат. Напротив, тие имаат само личен интерес и желба преку власта да се здобијат со привилегии кои не им следуваат. Сака да трошат народни пари за лични цели, да се богатат без да имат одговорност за состојбите во државата. Ова влада нема капацитет, ниту пак може да се справи со проблемите кои се создават токму од владењето на ИСТА, односно на партија, на владата. Нема знаење и немат менеджерски способности за да може да ги заштитат државните интереси, а уште помалку интересите на граѓаните и компаниите. Ниту предлогот за реконструкција на владата не е поднесен во склад со прописите и со тоа се гледа колку е ова влада неподготвена за процесите што треба да бидат водени. Од страна на оваа влада не се почитуваат ниту етичките норми и стандарди, ниту програмските определби кои се менуваат без да се консултираат граѓаните. Раскинуваат договори без да ги согледат последиците, а со тоа се губи довербата во таквата влада. Премиерот Ковачевски треба да биде пример за почитување на општествените норми и односи, а тој ги погазува, ги прекршува и се открива неодговорноста. Предлогот за промени во владин состав мора да има објаснување за целите, причините и насоките на промени кои се предлагат, во која насока ќе се движат и зошто се прават овие кадровски измени, без да се прикажат кои се програмските определби на власта, како и на партнерите кои сочинуваат. Имаме нејасна слика за тоа што се прави и зошто се овие промени, односно ова реконструкција. Формалното посочување на евроинтеграцијските процеси е само скриена завеса за која се поставуваат други цели и приоритети. Од друга страна, долгото траење на преговорите и натегањето за ресорите и директорските места се докази дека се работи само за лукративна промена што треба да му донесе на СДС и коалиционите партии само време и простор за богатење. Богатење од народните пари, се разбира. Со тоа се губи смислата на овие промени, со оглед дека немаат јасно изразена цел и намери на владеечките партии кои треба да ги представуваат граѓаните. Социјалистичката партија на Македонија, која е представена во Собраниево, повеќе пати укажуваше и повторно укажува дека власта не е легитимна и треба да се оди на итни предвремени парламентарни избори. Само така ќе се спасиме од нелегитимната власт и од министри кои нестручно и несоодветно ги раководат ресорите. Немам простор ниту време за да ги набројам пропустите на оваа влада. Можам само да укажам дека успесите на власта се едно големо ништо. Изгубено време и потрошени пари со лажно представени резултати дека одиме кон ЕУ, а немаме ни започнато со преговорите. Лажа дека стандардот расте, а всушност опаѓа тој
и граѓаните се од ден на ден станало се по-сиромашни. Затоа и изразено незадоволството на граѓаните кои не ја гледаат перспективата во ова наша држава. Се иселуваат масовно и неповратно, што е поразителен резултат од владењето на ова влада. Долговите на државата се зголемуваат секојдневно без да се дефинираат намените на овие долгови. Македонија е презадолжена држава. Се прават разни трансфери на средства на компании блиски до власта, зашто се гради сомнеш кај граѓаните и компаниите за правилната намена на овие трансфери. Ова влада со постојано најавување на нештата дека ќе се случа нештата и само што не се готови, останува со историско паметење кај граѓаните ќе влада. Ветување без исполнување, без доверба и со странно лажење на граѓаните дека се е во ред и дека нема пречка за ништо, а системот веќе се распаѓа здравството, се распаѓа образованието, науката, културата, треба да го и се што треба да го сочинува системот на државата. Нарушена е безбедноста со закани за бомби. Меѓутоа, еве до ден денеска не се најде крај, односно не се најде решение за овој проблем да биде надвинат. Почитувани пратеници, Социјалистичка партија на Македонија оценува дека предложените промени во власта се нелегитимни и значат прекршување на уставните принципи во државата. Етничката поделеност која уставно се регулира со правишна застапеност се руши. Се кршат уставно загарантираните права, македонското мнозинско население во државата се подредува. Народот во Македонија молчи од страфи и од реперкусии од власта која осилено се заканува со репресивни мерки. Затоа се селуваат и се воздржуваат од изборни и политички активности. Премиерот Ковачевски со предложената реконструкција на власта без размислување прифаќа небулози и нелогичности кои се штетни за сите, освен за неговата партија. Наместо стабилност се создава услови за нестабилност и за застој на процесите во државата. Наместо ефикасност на институциите создава принципи на лошо управување со нив и застој во развојните процеси. Инсистират на уставни измени кои се штетни за Македонија и на долг рок ги руши основските темели на државност. Таквата власт е без легитимитет и затоа треба веднаш да биде сменета. Затоа СПМ истакнува дека се неопходни етни и неодложни избори, каде народот ќе си ја земе власта и ќе избере легитимни представници кои ќе се грижат за македонскиот народ и државата и ќе го обезбедат нејзиниот напредок во иднината. Само со рационални решенија и со домаќинско работење со постојана отчетност како и каде се трошат народните пари, се стекнува доверба кај граѓаните кои се помалку и веруваат на ова ненародна и октруирана власт. Благодарам. Игор Здравков.